Абе, јас кој ти дојш ке мену крижара 2 денара ке потокупиш. 2, знаеш што значи 2 денара, ја ке ти дадам фискал на сметка. Курви за пари! Значи 2 денара. Корумпира! Не можеш ти да ми дадеш документ за 100 денара, за 100 денара ја да ти платам 300. Кај го има? Абе, кој може да ви рече? Ако и дадем, ќе штам па картите за 300 денара. Кој е нешто виновни? Абе, така не може да ти дадеш. Абе, јас кој ти дојш ке мену крижара 2 денара ке потокупиш. 2, знаеш што значи 2 денара, ја ке ти дадам фискал на сметка. За пари! Значи 2 денара. Корумпира! Не можеш ти да ми дадеш документ за 100 денара, за 100 денара ја да ти платам 300. Кај го има? Абе, кој може да ви рече? Ако и дадем, ќе штам па картите